Добредојавте во новото издание на Лица и дела. Во ова издание имам чест да разговарам со една личност која што е многу хумана. Навистина им излегла во пресред на луѓето кои што ја водат најтешката борба. И тоа на многу убав и специфичен начин. И јас знам дека таа тоа го прави од задоволство и со задоволство, со цел да помогне. Таа е основач на Infinity Life КС. Тоа е една фирма која што е прва и единствена во моментот во Македонија, која што изработува перики од природна коса. И првенствено се знае тие перики за кого служат начелно. Таа е голем хуманитарец и во таа чест и посакувам добра дојде во Лица и дела на Сашка Кузманова. Добро ве најдов. Ви благодарам за поканата. Чест и задоволство ми е да присуствувам во вашата емисија. Така, Сашка, многу ми е драго што ја прифати нашата покана, што дојде од Кавадарци. Да, од Кавадарци. И тоа е доказ дека воопшто не е важно каде се наоѓа човек во нашата држава, за да им излезе во пресред на сите оние на кои што им е тоа, може би, во моментот навистина многу потребно. Ти благодарам што издвои време покрај толкуте работни обврски кои што ги имаш. И сега, интересно е како започна тоа патешествие, од каде идејата да почнеш да се занимаваш со изработување на перики од природна коса, а ќе ми кажеш и јави на гледачите каква треба да биде косата, за да биде прифатена, да биде изработена во перика. Јасно. Вака, значи, јас веќе долги години работам со хуманитарни работи, се занимавам со хуманитарни работи и секојдневното соочување со секојдневни, нели, приказни од секојдневието на различни луѓе, различни фамилии, значи, ме натера, значи, ме доведува до тоа да почнам да се среќавам со личности кои што се заболени од карцином. Значи, почнав да истражувам на нашиот пазар дали постои нешто такво, значи, но најдов на тоа дека во Македонија не постои таква гранка. Па почнав да контактирам со личности кои што се надвор од Македонија за како да можам, значи, јас да дојдам до тоа да го изработувам тука во Македонија. Воспоставив контакт со една личност од Австралија, која што ме упати во целата работа, како иде, што иде, пошто во момент на корона беше, значи, ковид. Но тоа е скоро сега. Пред година и пол. Почнав, значи, со целосниот проект, да не кажам. Почнав, значи, и од Бугарија превземав исто, значи, женичка која што ме дообучи во цела работа. И почнав, најдов, значи, на факт дека во Македонија, значи, мора и треба да постои таква гранка. Значи, таа подршка на личностите кои што се заболени од карцином, значи, мора да ја има во Македонија. Почнав да го работам сето тоа, прво јас се обучив. Сега моментално обучувам и други 5 девојчиња кои што ми помагаат, поради тоа што една перика се изработува од 3 до 4 недели. Тоа е многу долг временски период. Косата што е моментално што ми ја донираат претежно деца, треба да биде нефарбана, неоштетена, со после тоа, значи, јас ја да обработувам, ја стерилизирам, значи, и ја да обработувам. Супер. Што се случува во однос на периките, нели, од природна коса претходно? Затоа што многу од луѓето кои што, особено женската популација, кои што се соочиле со тоа да им да изгубат косата, нели, при терапиите и се. Од каде набавувале перики и што се случувало во однос на сето тоа? Дали е тоа едноставно да се набави или на крајот на кришта да ќе се откажат, па ќе си почнат со марамите и да помине? Процесот воопшто е многу тежок, а се набавуваат од соседните наши земји претежно и цените на периките се многу скапи. Не секој може да си ги приушти. Од прилика, значи, колку му е цената надвор од Македонија? Надвор од Македонија од 600 евра па нагоре. И не секој може да си го приушти. И тоа зависи од должината на коса? Зависи од должина, од густина на коса.
каква сака пациентот, пошто не секој нели што го поминал и што го поминува тој период, значи може да се погледне во огледало со кратка коса. Значи си ја бара, значи таа должина што си ја има пред се како за себе, значи и за фамилијата дома. Да. Потом после за другите. Так. Самата состојба е прво стрес и травма. Точно. И уште нешто што би ги подсетувало и ги враќало назад, тоа веќе е момент кој што е деликатен и треба темелно. Веќе тука е психолошкиот момент во прашање. Много дело. Освен овој физичкиот момент, ајде здравето, психолошкиот момент е нешто што е битно, што треба да се негува за на крајот на криштата тој пациент да се излечи и да излезе од таа состојба. Точно. Да. Од блиски пријатели, нели, и моја гостинка една штука, во, нели, ми беше во студио Тереза, која што пак е заангажирана околу, нели, помагалата и протезите за луѓе кои што, еве, и инвалиди кои што се изгубиле нешто, и во однос на жените кои што изгубиле дел од телото, пак, нели, точно, треба. Во суштина, таа ме доведе до тебе и јас сум навистина, јас лично, која што немам проблем, фала му на Бога, јас сум благодарна што постоите и што навистина тие луѓе ќе го пронедат на некој, во некој дел својот мир. Сум се соочувала со разноразни примери и животни ситуации на луѓе кои што им се случило тоа, особено жени, и мислам дека им пречи оној момент кога ќе излезат надвор во меѓу луѓе и кога ќе ги видат, нели, дека се во таа состојба, пак она сожалувањето. Да. Не е поентата да се сожалува човекот, поентата да му се даде позитивна енергија. Видов дека вие соработувате со доста фирми и доста здруженија се заинтересирани. Кој се е заинтересиран во однос на донациите и помошта, сето тоа да се спроведе беспрекорно и овие луѓе навистина да имаат и покрај потребата и едно задоволство, нели? Сепак убава коса е убава коса. Јасно. Тоа е тоа. Јас кога почнав проектот, првично отидов кај градоначалникот на град Кавадарци, од таму ја добив целокупната поддршка, господинот Митко Јанчев, советот исто на општина Кавадарци, компанијата Кожувчанка. Исто, значи, имам поддршка од многу амбасади во Република Македонија, многу фирми, значи, во Република Македонија, здруженија, значи, буквално, секој што имал некој, значи, близок во неговата фамилија, нели, и сака, помага, значи, на таков начин, дава поддршка. Не мора да е материјална поддршка, значи, морална поддршка, значи, многу повеќе некој за разлика од таа материјална поддршка. Јас сум преблагодарна, значи, и би сакала сите, значи, да ги поканам да учествуваат во овој проект. Заедно да му помогнеме на сите луѓе, пошто во Македонија има многу пациенти. Онколошки, хематолошки пациенти се премногу. А кога, нормално дека со луѓето кои што нормално работите по нарачка, така? Да, или да. Тие перики се изработуваат по нарачка, поради тоа што секоја глава е различна величина, големина, значи се земаат димензии од главата на пациентот и се изработува по нарачка. И најчесто, како ви доаѓаат? Сакам бујна коса, имате така? Ми се јавува, да. Значи, пациент, јас доаѓам лично кај него, без разлика каде е да е во Македонија, значи, јас одам лично, земам мерки. И како сака, значи, така. Буквално, значи, има и слики, нели видеа, што ви пуштив. Секој пациент до сега е задоволен. Како што видов на фотографиите и на видеата кои што ми ги пушти, изработката е, според мене, доста професионална, значи нешто врвно. 100% рачна изработка. Да. Има ли некаква тајна во изработувањето на... Има, да. Али така си го чувам за себе. Е. Освен тоа што ќе го чувате за себе, она генералното. Што се случува додека се изработува? Мене ми интересира нормално како расте косата. Секое влакно е посебно. И периката се плете влакно по влакно. Затоа, значи, процесот е мако трпен. 3 до 4 недели. Буквално, значи, влакно по влакно се изработува. Е, тоа ми беше интересно и колку соработници би требало да имате и обучени луѓе за да го скратите, например, процесот на изработка?
повеќе раце, повеќе нели перики изработени. Значи секоја моментал, секоја подршка е важна. Колку повеќе значи спонзорство, толку повеќе лица за работа. А кога кажуваш една перика 3 до 4 недели, тоа се здружувате повеќе и ја работите? Не, од една лично значи излегува една перика за 3 до 4 недели. Значи моментално јас со моите личности што ги обучувам, а моментално кај мене излегува 3 перики месечно. А имате доста луѓе кои што донираат? Има, да. Коса? Има луѓе што донираат коса, значи ја има и многу голема побарувачка. Па моментално работам, моментално работам на 10 перики исто време.
убаво е. Значи, убаво е кога се работи, особено таква една дејност која што е, е едно што е несекојдневна, друго е хумана и... Точно. Ми се допаѓа и тоа што кажувате дека надвор, нели, надвор од нашата држава, кога оде, луѓето биле за да набават, нели, перики, цените биле многу високи. И во однос на самата нарачка, како ќе се излезе во пресрет, тоа е, точно, нели, точно, потешкотија. И сега веќе го имаме тоа овде. Ако не е тајна, во однос на таа цена, колку вие нудите? За, нормално дека зависи од должина на косејуце. Должина, од густина, значи цените се движат моментално, значи периките не се под фондот за здравство, но ќе бидат после нова година, се надавам со Господ напред дека ќе бидат веќе под фондот за здравство. Моментално периките се од 250 евра до 500 евра. Значи вие не сте го допреле она од 600 до 1000, значи ниту 600. Нема ни да дојде. Значи периките ќе се бидат тие цени и кога ќе дојде со преку фондот здравје, се надавам, значи секој ќе може да се ги приушти. И сега, кога ќе се набави периката, кога тој што ќе ја користи, ќе си ја земе, при одржувањето, на што треба најмногу да се внимава, а колку е посложено или покомплицирано во однос на природната коса? Не, воопшто, исто е. Буквално, значи, како твоја коса да е. Значи, си ја миеш со обичен шампон, да не кажам, значи, си ја пеглаш, си ја... Буквално можеш да ја фенираш, да ја виткаш, се можеш да ја правиш на коса, на периката. А се случува ли да се оштети понатаму влакното од температура, нели, кога се пегла? Значи секоја коса, значи и нашата природна, нели, коса, тоа е нормално, се оштетува така, али овие перики имаат гаранција од 2 до 3 години. Аха, значи тоа. Да. И ако дојде до фарбање, например, да може слободно? Може? Да, може слободно. Значи последните две перики ми беа по барање, по желба на клиентот, значи плави. Си беа фарбани, да. Али се знае, нели, се фарба со 6% хидроген, така да нема никакво оштетување. Одлично. Па добро, и кога се... Нормално, нели, да. Кога се фарба, значи фарба коса, се фарба со... Се внимава, нели, и во коренот, да ни изгори. Нормално, тоа е осетливо. Она што, нели, го доловив и успеав да го... Дознам до сега е тоа дека практично вие сте од скоро. Сте имали ли порачки од надвор, клиенти? Надвор не, од нашата? Не, минатата недела ми сконтактира од Србија, али ќе видиме, значи треба да се видиме, да се договориме. Има побарувачка, значи женичката ми каже дека веќе слушнале за мене и во Србија, па се надеваме дека ќе има. Та... Но приоритет ќе ми бидат, значи, онколошките, хематолошките пациенти во Македонија. Во Македонија. Меѓутоа не е одмет, значи, сечи живот, точно, без разлика дали од тука или од надвор, тоа е човечки точно, живот. Точно, и мора да, да. Нели, да се... Да, секој кој што е во таа да ситуација има приоритет. Да му се помогне на било кој, да, точно. Да. Затоа што, како што и вие тоа го кажувате, а и го знаеме, здравиот човек има многу желби. Болниот има само една до здрави. Точно. И кога веќе таква ситуацијата, сите кои што сме, нели, во окружувањето на една, на едно такво лице, не би било лошо да му излеземе во пресрет со тоа и како што кажа, морална поддршка, воопшто, значи, да не се дозволува кога, ете, при средба со таква личност, да не се разговара на теми кои што би му биле претешки, и што може повеќе да се олесни ситуацијата и да има убав исход на крај. Затоа што не е се во медицината, не е се во начинот на лечење, терапиите. Една насмевка на некој да му се даде, значи многу повеќе значи за разлика од се друго. Да, апсолутно. А со овие перики, верувате, значи јас измамив премногу насмевки. Кога ќе видите лицето на некоја женичка која ќе се стави таа перика, пошто јас имам можност, значи јас лично им ги ставам периките, значи тоа чувство е неописливо. Многу од нас имале искуство, јас на пример имав искуство како дете да видам како изгледа перика. Мислам дека беше од природна коса, сега не можам да тврдам. И тоа беше на баба ми, како повеќе ја користеше како аксесуар, како додаток. Да, не, порано, да. Никаков проблем немаше, меѓутоа, ете. И
кога ќе јас сакав да носам и ќе ја ставив на главата, 5-10 минути мене веќе една топлина ми се создаваше, значи буквално ти доаѓа да ја симнеш, значи не може. Како го решевте вие заедно тој момент? Овие перики не создаваат никаква, нели секоја страна од тело, значи било што да се стави на нас, значи прво чувство да. Али се значи и навика. Еве пример женичка што воопшто не можеше да се замисли со перика, али заради децата дома изрази желба за да и се изработи таа перика и не ни веруваше дека може да се прилагоди на таа перика. После три дена кога ми се јавим, вика Сашка, јас не си мнувам веќе периката, ни за спиење, ни за ништо. Значи се е навика. На каков материјал ги плетете? На мрежа. Мрежа? Да, на мрежа. А за да може нелюбаво на главата? Мрежа со ластик си е тоа. Тоа се специјални капи. И од дола се става подлога, за да не се лизгат, нели, како перика. Буквално се става како капа, се прицврстува позади и можеш буквално да ја собереш во реп, да се витка, да се пегла, пак ќе напоменам, значи буквално се да се прави. Овој дел тука, како го решавате овој дел тука, каде што е, нели, околу лицето? Според обликот, значи, на како си сакат, претежно, значи, личностите кои што носат перика, сакат со шишки. Значи, редко кои се осудува да биде, да. За да не му се познава. Но периките се доста усовршени до сега, да не кажам, значи, перфектни се, што воопшто не се ни познава на овој дел кога се стават периките. Пошто мрежата гледам да биде во иста боја како со кожата на личноста, така да не се познава воопшто. Убава работа. Јас сум навистина фасцинирана и уште не знам колку пати би го повторила тоа. Хуманоста многу ми значи. Кога ќе ја видам кај друг, кога јас сум во момент да се наоѓам, во момент да помогнам, емотивно ги доживувам тие и тугите на нели моменти емотивни. Тоа значи дека сте човек. Да. Да. И ме фасцинира кога истото тоа ќе го видам кај некој друг и ете Лице и дела е емисија која што дава простор на се што е убаво, се што е квалитетно, особено ова сега која наречам сезона, тоа ќе биде, јас никогаш не сум ја делала емисијата на сезони, меѓутоа така некако се наметнува. Сезона во која што ќе ми доаѓаат луѓе кои што или воопшто до сега не биле пред малите екрани, работат во сенка, ама имаат многу голем удел во обшеството, помеѓу луѓето, познати се, но пред камерите поредко доаѓале. Драго ми е што те запознав и што сами од почеток верував дека ова ќе биде нешто што јас верувам дека гледачите ќе го ценат и оние кои што не знаат, па дури поради тоа што ТВ Сонце зрачи надвор од Македонија, нели во Европа, Америка, Австралија, дека и луѓе кои што, дај Боже сите да се здрави, но и луѓе кои што се таму, кои што имаат проблем, ја не можат нели да се снајдат со, ете, такво нешто кое што им е потребно, ќе имаат каде да се обратат. Точно, слободно може да ме контактират. Да. И сега, пред самиот крај, јас верувам дека и во текот на емисијата ќе бидат поставени материјали кои што ќе бидат емитувани за да се види, нели, изработката. Да, има оставен, да. Тоа би го подкрепило, нели, сосема веродостојно целиот овој разговор, кој што сметам дека е многу важен. Пред самиот крај, ти ја подарувам Сон Сонила Ангелина. Ова е соновник, кој што е составен, изработен од Стојко Митковски, како автор стој, а тој е учествува во формирањето на фолклорниот ансамбл Китка од Исти Бања. Исто така беше наш гостин тука, прекрасна личност, исто многу хумана личност. И се надевам дека ќе ви се допадне. Благодарам многу. Да, ова негово дело. И исто така ти ја подарувам Македонска империја на Ѓоргија Ѓорче Танасовски, кој што е еден навистина голем и ценет македонец, затоа што многу убаво ја представува Македонија и надвор од Македонија, нели, во Соединетите Американски држави, каде што е. Ова е книга која што изобилува со историски факти од времето на античка, нели, Македонија,
како што и на корицата може да се забележи. Па се надевам дека и во сето ова што е внатре ќе уживате и значи секако дека ќе ја прочитам. Да. Фала ви многу, многу ми значи. Знаете нешто што не, ова можеби не сте го знаели. Точно. Затоа што има доста факти. Јас за себе искрено не можам да кажам дека знам се, па и никој не може да каже. Точно. Човек учи да дека жив, да го јасно. Само можам да ти посакам многу успеси, многу работа, ама со љубов. А од друга страна посакувам и кај луѓето здравје, да доаѓаат по перики за да се дотераат. Дај Боже. За такви потреби. Дај Боже. Е тука да имате многу работа. Дај Боже. А секако излегувајте во пресрет на сите тие на кои што им е потребно. Тоа е дело кое што не, значи има неизмерна убавина. Точно. И неизмерна точно важност. Точно. И сите треба да се угледаат на тоа. Дај Боже. Ти благодарам што ја прифати поканата, што дојде во лице и дела. Задоволството беше моје. Ова е една благодарница од моје име. Uh-huh. Во знак благодарност за вашата медиумска покровителност, што беше од на мојот настан на во јули. Да, не да, бевте да, можност за да дојдете. Повели. Благодарам многу. Благодарам за тоа што стоите позади мене. Чест и задоволство ми е што бев ваш гостин. Во секое време. Се гледаме во следна прилика. Секако. Секако имаме, еве, ја покажам, имаме уште многу работи за што да разговараме. И надам следна прилика ќе има можност да донесам уште една некоја перика во живо за да се види. Тоа би било убаво. Да, тоа би било убаво. Ќе имаме можност да се видиме нели во наредна прилика. Ви посакувам успех, здравје пред се, среќа, љубов најмногу. И ето. Благодарам вам. Живи и здрави да сме сите. Дај Боже. Така. Исто ви посакувам се најдобро. А и вам, почитувани, ви посакувам пред се здравје. Многу љубов, чувајте се и ви благодарам што постојано не следите на ТВ Сонце, Лице и дела, секоја сабота во 21 часот. Продолжете да не следите, јас ви ветувам убави, интересни и едукативни содржини. Се најдобро и довидување до наредната средба.
crvena. Koda me do preraka studena. A gradi obnov dušo ne prestanuva i ništo veke ne me lekuva. A gradi obnov dušo ne prestanuva i ništo veke ne me lekuva. A sila nemam da se boram ne moža. Od tebe spomen da zaboravam. Noć vak je para, nova uteha. Dal da ja smenam da loša navi. Navi.